Од денеска започна да се спроведува екстерното проверување на знаењето на учениците од прва, втора и трета година во двете општински средни училишта во Кичево, Мирко Милески и Дрита, како и за учениците од четврто до девето одделение од сите основни училишта во градот и населените места. Утрово, без никакви проблеми, учениците ги одговараа прашањата по наставниот предмет за кој дознаа три дена пред проверката. Екстерното тестирање на учениците од прва, втора и трета година се одвива во четири дена, 7, 8, 10 и 11 јуни. Имаме околу 700 ученици кои ќе бидат екстерно тестирани оваа година. Во секој ден од овие четири имаме по четири термини, каде што ќе се обавува екстерното тестирање. Резултатите од екстерното тестирање ќе бидат стигнати на 17 јуни со акциониот план од Државниот испитен центар. Значи, ние сме подготвени, учениците се информирани, распоредот и листите на ученици се залепени на влезот на училиштето, учениците веќе видоа термините и просториите. Број на ученици што ќе се тестираат екстерно оваа година од четврто до девето одделение е 483. Учениците по првиот предмет ќе бидат екстерно проверени денес и утре, а по вториот предмет во петок и сабота. Последната недела од учебната 2015-2016 година ќе биде во знакот на екстерното проверување, а по добивањето на резултатите ќе може да се издаваат и свидетелствата. Оние ученици кои нема да се појават на екстерното проверување, своето отсуство ќе мора да го оправдаат со медицинска белешка, за да имаат право во наредниот испитен рок да бидат екстерно проверени.